малку помалку како движење или како партија сте се појавили нормално сега пошто уште сте на почеток во албанските медиуми, но ево ова е една добра прилика. Знам на овие избори ке нели ке се надпреварува и во претседателските и во парламентарните избори, но прво би сакал да зборуваме ево за претседателските избори. Вашиот лидер ке биде кандидат за еден од кандидатите за претседател. Која мислите дека е визијата? Што е тоа што добро или лошо што го имале до сегашните претседатели на државата и што треба да се смени според вас во тоа позиција на држава или во тој држава во државна улога, како да рече? Да, точно. Нашиот лидер Максим Димитриевски е еден од кандидатите на број 7 за претседател на државата Македонија. Инаку движењето, знам за наша Македонија, произлегува од претходно движење, самиот збор кажува на неколку здруженија на граѓани, самоорганизирани во Македонија, односно невладени организации кои што има идеја сами да се стават во погон и да направат промени во државата, бидејќи досегашните политички текови во Македонија не ги задоволија свите потреби и на државата и на граѓаните. Поради тоа, на еден природен начин, десетина здруженија на граѓани, 11, па точно се формираа на секаде низ Македонија, почнувајќи од Куманово, Прилеп, Крушево, Тетово, Доиран, Кочани и така натаму, цела Македонија на крај до Скопје. И на крај поради законот за избори и законот за политички партии мораше тие здруженија да формираат политички субјект со името познато движење Знам за наша Македонија. Новие престојни парламентарни и председателски избори, како што кажавме, ќе излеземе со кандидати во сите 6 изборни единици. А кандидатот што прашавте зошто е Максим Димитриевски, самите граѓани, самата база го исфарли, го препорача на анкетите, најдобро стоеше, народот више го препознава како еден лидер на државата и сметам дека е најдобро решение.